Насмеани детски лица со свои замисли и идеи денес украсуваа велигденски јајца. Центарот за поддршка на лица со интелектуална попреченост „Порака Струмица”, во соработка со волонтерите при Општинската организација на Црвен крст, традиционално организираше хуманитарен хепенинг по повод празникот Лазарова сабота. Различни украси, керамички вазни кошнички за велигденски јајца беа изработени од дечињата, членови на оваа здружение. Парите собрани од продажбата на овие предмети ќе бидат искористени за опремување на Центарот за поддршка на лица со интелектуална попреченост, рече Соња Сачевска, претседател на здружението. Центарот за поддршка на лица со интелектуална попреченост „Порака Струмица” денес го прославува Лазарова сабота. А овие изработки што се тука на продажба се во тековната година што ни е годишната програма, што ни е финансирана од Општина Струмица. Голема благодарност до градоначалникот на Општина Струмица Зоран Заев, како секоја година што не финансира и оваа 2016 година, мислам дека и другите години секој пат нема да не заборави. Голема благодарност. На хуманитарниот хепенинг присуствуваше и градоначалникот на Општина Струмица Зоран Заев, кој и годинава финансиски го поддржува овој настан. Денеска имаме еден прекрасен повод. Организацијата на Центарот за поддршка на лица со интелектуална попреченост „Порака”. Традиционално, Лазарова сабота е, доаѓа Велигден, организираат манифестација на свои творби, се со конечна цел да испратат сигурно порака за поддршка на децата со интелектуална попреченост, на солидарноста во животот во време на овие убави празници кои што доаѓаат. Ваквиот настан, како и серијата претходни креативни работилници, е дел од годинашната програма на Центарот за поддршка на лица со интелектуална попреченост „Порака” од Струмица, финансиски поддржана од Општина Струмица.